Поради позитивната епидемиолошка состојба со болеста африканска чума кај свињите, Агенцијата за храна и ветеринарство донесе решение со кое олабавуваат мерките за заштита од вирусот. Се укинуваат заштитната 3 километри и зоната под надзор 10 километри околу двете жаришта во Делчевско, каде во координација и соработка со локалната самоуправа. За ставање на состојбата со болеста под контрола од нејзиното појавување досега, Агенцијата за храна и ветеринарство веднаш го активираше Националниот центар за контрола на болести, спроведен беше вонреден попис на сите одгледувалишта на свињи и проверка на воспоставената категоризација на фармите во однос на воведените безбедносни мерки, а засилена беше и соработката со Ловечката федерација, Здруженијата на одгледувачи на свињи, Ветеринарната комора и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, со кои се одржаа неколку работни состаноци. Ловните друштва треба еднаш неделно да вршат пребарување на ловиштата за пронаоѓање на угинати диви свињи и затоа да пратат извештај до официјален ветеринар. Од секоја угината дива свиња која ќе биде пронајдена, задолжително треба да се прати мостра на лабораториско испитување за утврдување на присуство на вирусот на африканска чума кај свињите. Истовремено се засилува отстрелот на диви свињи во сите ловишта, независно од дозволениот број на отстрел на ловно-стопанските основи. Мостра од секоја застрелана дива свиња задолжително треба да се прати за лабораториско испитување, а месото ќе може да се консумира само откако ќе се добие негативен резултат од анализата на утврдување на присуство на вирусот. Во текот на ловот мора да се почитуваат сигурносните мерки при лов, а обработката на месото од застреланите диви свињи да се врши исклучиво во строго определени градежни уредени објекти. Исто така се забранува прехранување на диви свињи, освен за намамување за отстрел. Останува забраната за работа на добиточните пазари, организирање изложби и други настани во присуство на животни од видот свињи. Нема промени и во однос на забраната за држење на свињи на отворено и колење на свињи во домашни услови.